Секој тловар кој газиме е дел од нашето геолошко наследство. Колку повеќе го истражуваме, толку повеќе дознаваме за историјата на човекот и на земјата. Ово овде е Кокино, најпопуларниот геолошки локалитет во Македонија. Може би и незаслужено, затоа што постојат и многу постари и многу поважни геолошки локалитети во Македонија. Станати со поместување на тектонските плочи и вулкански ерупции, денес тие се споменик на историјата на земјата и инспирација за митовите и народните преданија. Тешката нога на кралот Марко, или пак клетвата на изневерената невеста, се обид човекот да се и објасни необичните камени фигури кои напати биле негов дом, а напати и светилишта. Науката потврдува дека овие форми се резултат на спојот на евроазиската и афричко-арапската тектонска плоча. Овој дел на Европа е местото каде се случува тој судар и затоа тука се наоѓаат голем дел од светски атрактивните геолошки локалитети. А Македонија пак е поднебје каде на релативно мал простор се наоѓаат голем број вредни геолокалитети за кои допрва ќе слушнеме. Еден од нив е Кратовско-Злетовскиот регион. Навидум Суфрит, надвиснат на целото Страцин, плочелито Телми е еден од најзначајните геолошки области кај нас. Тој се протега на просторот околу 20 хектари и е еден од двата строго заштитени природни резервати во Македонија. Речи си ништо не наговестува дека станува збор за локалитет кој се наоѓа на листата значајни геонаследства на просторниот план на Македонија. Строгиот природен резерват Плочелито Телми, како плетенка ги поврзува биолошкото, геолошкото и природното наследство. Во овие прастари карпи се создале микроживеалишта на специфичен жив свет. Посебни видови водни безарбетници се вдомуваат во пукнатините на така наречениот денудацијски релјеф. Оваа појава настанала со распајање на карпите под дејство на природните елементи. Дождовите и временските услови создаваат пукнатини помеѓу карпите кои се нарекуваат литотелми. Оттаму и овој локалитет го добива своето име. Во водата која се собира во пукнатините, истражувачите наоѓаат разни видови на водни безарбетници. Меѓу нив е така нареченото самовилско ракче, загрозен вид кој е балкански ендемит. Во овој дел од светот го има само тука, во камените басени на целото Страцин. Македонското самовилско ракче е со светло-зелена боја и достигнува должина до 18 милиметри. Друг вид на самовилско ракче, но од истата фамилија, е пронајдено и во литотелмите на Марковите кули, атрактивно подрачје на бедемите на Прилеп. Станува збор за споменик на природата и со него се врзани многу преданија и верувања кои се само дел од приказните за овие карпи. Марковите кули се издигаат високо над Пелагонија и се пред портите на Мариово. И во себе ги вклопува геолошките, биолошките, но и културните богатства на Македонија. Само со истражување можеме да стигнеме илјадници години наназад во геолошката, но и во човечката историја. Маркови кули е комплекс од гранитни карпи, издигнати врз постари, гнајсни карпи пред околу 300 милиони години. Но има и податоци за постар магматизам, уште од пред 700 милиони години. Денес карпите се наоѓаат во процес на распајање поради водата, ветровите и промените на температурата, но и поради човековите интервенции врз нив. Интеракцијата на човекот со природата во овој предел не е ништо ново. На Маркови кули можеме да забележиме траги врз камените форми кои сведочат за човечките култури стари неколку милениуми. Тие траги ги истражуваат археолози и историчари вработени во Институтот за старословенска култура во Прилеп.
Еден од нив е Христијан Талески. Овие цртежи биле изработени или во периодот на железното време, или Халштат, или во рано средновековниот период. Тие теории се должат пред се на символиката. Има на јавачина, на животни, тука имаме веројатно некој елен. Има елементи кои што укажуваат на лов, може би, и така натаму. Сепак живееме во време кога што располагаме со доволно технологија и за анализирање на елементите, значи зборуваме од хемиски, од физички аспект кои што биле употребени како дел од боите за нанесување на овие цртежи. И заради тоа сметам дека секоја поинаква, секоја друга интерпретација, било како да е символичка, хронолошка или не знам се каква да е, ќе биде тешка спекулација. Се предпоставува дека кулите биле населени уште во доцниот енеолит. Трагиот човечко присуство се откриени и во сите наредни периоди, бронзеното и железното време, раната и доцната антика и особено средниот век, кога тврдината на марковите кули и населбата во подножијето на ридот доживуваат вистински процут. Тогаш се подигнати повеќе цркви и манастири, а во еден од нив, Свети Архангел Михаил, е сочуван кирилски надпис од 996 година. Живењето на оваа надморска височина и во вакви услови е предизвик. Позитивната страна е што самите гранитни карпи и пукнатините во нив, значи помеѓу нив имало извори на вода. Имаме голем број на предани и легенди поврзани со конкретни места, со конкретни извори на вода и со конкретни карпи. Искрено верувам дека традицијата на светост, на посебност на тие локации може да се влече корени уште од предхристијанскиот период. Врз темелот од старите ѕидови се надзидувани новите, што во секој случај за археолозите е вистински предизвик при истражувањето да се тоа детектира, раздели без соодветни и археолошки истражувања не може ни да се постигне. Сепак, зборуваме за еден организам. Ме разбирате, кој што во дадени периоди паѓал, па пак оживувал. Покрај културното и геолошкото наследство, марковите кули содржат голем број на растителни видови. Затоа овој локалитет е запишан во листата на значајни растителни станишта. Поради сето богатство што во себе го носи, маркови кули е во процес на прогласување за заштитено подрачје од УНЕСКО како геопарк. Неколкуте чекори кои преостануваат зависат од подигањето на свеста за вредноста на кулите. Ова единствено може да се оствари само со засилено инвестирање во научните истражувања на овие карпи и наследството што го оставаат. Така ќе се покаже и вистинска почит кон нашата историја и култура. Професорот Ивица Милевски со својата асистентка Бојана Алексова го прават токму тоа. Тие го проучуваат маркантниот локалитет Куклица со модерна технологија. Од самите формации создаваат дигитални мапи, кои потоа ги анализираат и кои им овозможуваат следење на промените на карпите. Куклица е многу промовирана во последните децении. Туристички е промовирана, меѓутоа заштита е на многу ниско ниво. И тоа мене ме поттикна да направам нешто со што некоја почетна идеја за да ете за да допре до некои луѓе кои што може тоа да го сменат, за да заштитата биде на поголемо ниво. Значи се истражував како во светот сите геолокалитети се заштитени и како таа заштита едноставно тече. Е сега под мониторинг се подразбира следење на некој процес. Значи мониторинг значи следење на некои процеси, на нивните промени, на пример во овој случај или на геоформите. И сега бидејќи Куклица е локалитет со околу 120 камени кукли. Во мојата дипломска работа искористив две фотографии од во овој случај од највисоката камена форма што се наоѓа во Куклица, тоа е така наречениот кум, кој што е висок 8,2 метри. Искористив фотографии од претходно од 1995 и од 2011 и последната фотографија направив на моето теренско истражување кога бе во март месец. Март-април, тој период, 2020 година. И така да споредувајќи ги тие три фотографии од 1995, 2011 и 2020 година, увидов дека има значителна деградација на таа камена форма.
Куклица е составена од фигури наречени туфови, кои се подложни на ерозија. Туфовите се претежно вулкански карпи, а се предпоставува дека во Куклица тие се формирале пред 10 до 30 илјади години. Точните пресметки на Бојана се одлична подлога за идните истражувачи. Тие ќе можат со нив да пресметуваат до кој степен се влошува или подобрува состојбата на ова природно наследство. Кум, младоженец, сватови. Куклица е еден од геолошките локалитети каде што митовите од народните приказни денес можеме да ги видиме и со свои очи. Речи си сите знаат како настанала скаменетата свадба. Но малкумина знаат како куклици навистина настанале. И што е уште поважно, уште колку време ќе обстојат вака незаштитени поради несовестните посетители и поради забот на времето. Куклица, иако вреден и маркантен предел, останува непознат за пошироката јавност се до 2000-та година. Неколку години подоцна, станува заштитен споменик на природата, но неговата вредност се уште е под закана на исчезнување. Вистинска заштита на некој начин на просторот нема, затоа што едноставно, како што видовте, значи отворен е за сите посетители, не е обезбеден просторот, нема точно означени патеки и така натаму, а од друга страна станува збор за локалитет, геолокалитет, кој што е навистина уникатен во Македонија, и геолокалитет кој што е многу осетлив на антропогени влијанија. Значи, такви се овде какарпести маси, туфови, бречи и така натаму, кои што се многу подложни на ерозија. И пречеста посетеност или посетеност на голем број на луѓе или изведување на некои активности овде, како што беше кратовска или шопска свадба, како ја викаат и така натаму, закачување на одрени предмети или, не знам, рефлектори, звучници на овие фигури, навистина предизвикува нивно уништување. Ние направивме пресметка дека природно тие на природен начин ќе се еродираат, ќе се уништат дел од она што го гледаме сега за околу 20 до 30 илјади години, меѓутоа доколку човекот на некој начин интервенира или преголема е посетеноста на овој простор, тоа драстично ќе се скрати тој период, односно не повеќе од неколку стотици и до максимум до околу 1000 години, значи веќе може да биде уништен целиот локалитет. Како против тежа на ова уништување, на овој предел се формираат и нови, помлади форми на туфови. Во иднина тие можат да достигнат голема висина, но за жал, тие воопшто нема да напредуваат доколку не се внимава на нивната заштита. Ние имавме овдека првични напори, дојда и значи стручни лица од повеќе европски држави, укажаа дека навистина овој простор на Кратовско и Куклица, меѓутоа и целиот простор на Кратовско, Пробиштипско, заслужува да биде еден европски, односно светски геопарк, па се надеваме дека во наредните 5 до 10 години навистина ќе успееме да го добиеме првиот геопарк кој што би бил на не само во Македонија, него и на овој дел овдека на овој простор, што пак ќе обезбеди навистина поволности за економски, социјални поволности за луѓето на овој крај. Тој геопарк би имал 23-4 локалитети, уникатни локалитети, еден од нив рековме е Куклица, понатаму Плочелито Телми, потоа делови од кратовските вулкани, потоа езерата денудацијски, природни езера кои што се на тој простор. Навистина, значи, од светски експерти беше проценето дека просторот заслужува да биде геопарк, рековме под закрила на УНЕСКО, што ќе донесе огромни фондови за развој на овој простор. Значи, и многу поголема посетеност, меѓутоа, главната поента е таа посетеност да биде одржлива и да не биде во спротивно со началата на зачувување на природата. Во природниот свет полн со динамика и со промени, геолошките објекти со својата блага променливост даваат одредена стабилност. Тие остануваат неми хроничари на биолошките, геолошките, но и човечките настани. Со нивна заштита и правилно управување, ние ќе зачуваме огромен дел од нашата природна и културна традиција.